Денеска сум повторно Ѓорче Петров, заедно со пратеникот Бојан Стојановски, со нашата кандидатка на пратеничката листа Габриела Калкова и градоначалникот Александар Стојковски. Денеска имаме убава можност тука во Ѓорче Петров да се сретнеме со повеќе компании, да разговараме за сите предизвици, но исто така да претставиме и нашата програма, нашата платформа, каде што предвидуваме илјадници проекти за подобар живот, се разбира, но пред се за подобар стандард и подобра економија. Ќе разговараме за рамниот данок, ќе разговараме како да се зголеми продуктивноста на компаниите, но и за отварање на нови 50.000 работни места. Главниот фокус на програмата на ВМРО-ДПМНЕ е економијата и животниот стандард. Тука сме најмногу фокусирани и затоа сакаме да ги слушнеме директно компаниите, кои се нивните маки, бидејќи овие 7 години навистина имаа многу предизвици, многу потешкоти и сакаме заеднички со нив, партнерски да градиме однос во иднината, каде што навистина ќе им помогнеме со многу мерки од нашата програма. Продолжуваме на терен секој еден ден да се среќаваме со луѓето, но се разбира и со сите бизнисмени, компании, за да можеме заеднички да направиме една заедничка победа. Бидејќи Македонија е за сите луѓе, Македонија треба повторно да биде твоја, а промените се во рацете на сите луѓе. Благодарам многу.